Мислам дека не служи на чест никому, ни на Европската унија, ни на Бугарија, ни никому во целава оваа ситуација, затоа што Македонија, после се што направи за Европската унија и за мирот и стабилноста во овој дел на светот, сега кога имаме војна во Украина и во Европа, Македонија заслужува поинаков третман од ова мрцварење и гнавење кое на ништо не личи. Ние се ногеме во една серија на настани кои што навистина ги влошуваат односите меѓу Бугарија и Северна Македонија. Секако тоа не е добро. Предпоставувам дека ќе има одредени тензии и така натаму, но не верувам дека е можно да дојде до некои нови иницијативи, блокади од повеќе причини. Прво, дека се работи за Европската унија, за заедничката политика на дворешна на Европската унија. Суштинската грешка е направена во 2017 година, кога предност му се даде на времето, наместо на квалитетот за подпишување на договорот помеѓу Македонија и Бугарија, во кој што договор нема ни една посериозна гаранција дека од стапките кои што ги бара Бугарија од Македонија, ќе значат и перспектива за полноправно членство во ЕУ.